волва постапка, обвинителството против седомто обвинете сексуални работнички за, за кривично дело ширење на заразни болести по член 205 од кривичниот законот на РМ, предложи, како што спомнав предходно, само еден единствен доказ, односно резултати од тестирањето. Меѓутоа, ниту имаат доказ дека сексуалните работници предходно знаеле дека имаат оваа болест, ниту имаат доказ дека кај нив постоела намера за пренесување на оваа болест на нивните клиенти, ниту имаат доказ дека на одредено лице му е пренесена оваа заразна болест. Значи, тие се трите елементи кои што мора да бидат исполнети, за да биде исполнато ова кривично дело. Периодот од 2009 и 2010 година, програмот за HIV-СИДА на Обединети нации ангажираше локални консултанти, кои што направија, како што кажав, детална анализа на законодавството во однос на HIV-СИДА од аспект на човекови права, и тоа во сферите на кривичниот закон, законот за заштита на правата на пациентите, законот за заштита од дискриминација, кој што во тој период се донесуваше, и останати закони и политики од интерес со цел да се види како се третира. И генералниот заклучок од оваа анализа е дека нашето законодавство во однос на HIV-СИДА во многу сфери е недоискажано. Практично за ова не поттикна примерот кој што го имавме во 2008 година, каде што кривичниот законит беше интерпретиран во однос на како оправдување за изведување на акција во која што беа санкционирани даватели на сексуални услуги. Многу често овие закони може да бидат искористени за нешто друго, значи може да бидат искористени за прогон на клучните популации за HIV-СИДА, односно на маргинализираните заедници, под изговор дека тие се представуваат закана за јавното здравје. Ние бевме сведоци на тоа. Практично ние не ни знаевме дека постои таков член, членот 205 од кривичниот законник, се додека не се изврши она рација на сексуалните работнички. И тука е самиот тој случај го покажува примерот како една интервенција на Министерството за внатрешни работи руши една долго, значи долго време градена превентивна програма која што беше успешна. Значи, можеби таа популација, тие наши клиенти со кои што толку долго време работиме се и луѓето кои што се најмногу информирани за HIV и кои што најмногу се заштитуваат од HIV. Организацијата ХОПС Опција за здрав живот од 2000 година развива програма за поддршка на сексуални работници и работи која што програма опфаќа превентивни активности во однос на HIV-СИДА и сексуално преносливи инфекции. Тие активности се спроведуваат како на терен, така и во дневни центри кои што ги имаме. Од веќе од 2004 година истите активности ХОПС ги спроведува во соработка, односно во партнерство со Министерството за здравство. Тие теренски активности опфаќаат делење на бесплатни средства за превенција од HIV-СИДА и сексуално преносливи инфекции, односно бесплатни кондоми и лубриканти, информации кои ќе ги добиваат сексуалните работници, и устно и печатено. Имаме исто така се организираат едукативни работилници во однос на безбедно однесување. Меѓу другото, заради таа соработка со Министерството, овие програми се веќе толку зајакнати и развиени, каде што ХОПС веќе овозможува, односно сексуалните работници, имаат бесплатен здравствен сервис, односно бесплатни гинеколошки услуги кои ќе ги добиваат и, меѓу другото, бесплатно доверливо советување за HIV и тестирање за HIV. Според Светската здравствена организација и човекови права и антистигма кампањите кои што Светска здравствена ги поддржава, не треба да има реперкусии кон оваа популација или оваа маргинализирана група. Затоа и ги промовира тие универзалниот пристап на услуги, значи комплетни услуги кои што ги покриваат од сите области. Сите оние сексуални работници кои што имаат подобри услови за работа, кои што имаат пристап до информации, покажуваат голема свесност. И да не заборавиме дека секаде во светот, не само во Македонија, е доказ дека оние сексуални работници кои што имаат можност да се едуцираат, кои што имаат можност да одлучуваат за собственото здравје и однесување, се на крај крајеви најдобри едукатори за сексуално преносливи инфекции. My recommendation to the public health authorities would be to
to actually talk to the Ministry of Interior and to try to coordinate the actions, because right now the actions of the police somehow go against all the efforts of the healthcare, public healthcare, to somehow stop the spread of the infection. So they're going completely the opposite directions, and they're contradicting each other and undermining all the efforts that organizations are making. Во таа насока, нашата препорака одеше да во кривичниот законник да се видоизмени содржината на текстот на одредени членови, поточно членот 205, како најпроблематичен, односно да се конкретизира и да се отворли можноста да преносот на HIV, значи преносот на HIV од ненамерност се толкува како кривично дело. Истото би се случило и со другите сексуални преносливи заболувања. Законодавниот дом, ние како невладени организации треба да почнеме да лобираме со одредена стратегија барем во прво време. Ако е потребна долга процедура да се смени овој закон. Што е можно повеќе луѓе од оние кои што донесуваат одлуки, оние кои што се ги донесуваат законите, бидат свесни за можностите за злоупотреба на овој закон. И тоа некако да ни обезбеди да овој член никогаш повеќе во Македонија не биде употребен на начинот на кој што беше употребен во однос на сексуалните работи.